Добар ден. Во обид да отфрли одговорноста од себе за поднесената устна кривична пријава, министерката за култура Канчевска Милевска самата всушност го призна истото што СДСМ го искажа при поднесувањето на кривичната пријава. А заради постоење на основано сомнение дека истата сторила злоупотреба на службената должност и овластувања по член 353 став 5 од кривичниот законник заради нанесена штета на буџетот на Република Македонија од вредност од преку 58 милиони евра. Имено, во интервјуто за еден дневен вестник, министерката за култура изјави, цитирам: „Немаме поврзано со општина Центар во делот на проектите од Скопје 2014-та.” Со ова Канчевска Милевска го потврдува всушност истото што го тврди Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, а тоа е дека Министерството за култура нема надлежност за иницијативи за подигање на спомена обележјата. Во истото интервју, госпоѓата Канчевска Милевска се обидува да ја одбегне и одговорноста за скандалите поврзани со начинот на кој што се трошат парите на граѓаните и на кој начин се спроведуваат јавните набавки поврзани со објектите од проектот Скопје 2014. Канчевска Милевска ја повикува јавноста да видат како се потрошени парите на објектот позади мене, познат како Стар театар. Епа, ајде да видиме. Овој објект првично беше најавен дека ќе вреди 6 милиони евра. Но неговата вредност, односно потрошените народни пари, како и за другите објекти од овој проект на власта, неколкукратно порасна. Заедно со сите анекси, договори, предвидени и непредвидени работи, објектот Стар театар до денес ги чини граѓаните на Република Македонија 39 милиони евра. Замислете, 6,5 пати повеќе од првично планираната, односно најавената вредност. И сето ова според податоците достапни од Бирото за јавни набавки. Согласно овие податоци, за овој објект, освен основниот договор, склучени се дополнителни 40. Значи, надвор од основниот се склучени вкупно 40 анекси на договори во вредност од неверојатни 33 милиони евра. Ако се погледне за што се склучени овие 40 договори и анекси, испаѓа дека власта сакала да прави театар, ама не предвидела дека во тој театар треба да има и мебел, и интериерска опрема, и осветлување, согласно огласот број 22 од 2010, завеси за сценскиот простор, градежно-занаетски работи, хидротехнички работи и друг тип на градежни работи. Во само овие 7 договори, значи нови 7 договори, сите склучени во постапка за преговарање во 4 очи, значи без оглас и без меѓународна објава. И тоа за дополнителни, непредвидени работи на објектот Стар театар, кој што граѓаните ги чинат преку 2 милиони евра. За да биде скандалот уште поголем, ако се види образложението од оправданоста во трошењето на народните пари, цитирам, согласно овие договори, таквите дополнителни работи и услуги не можат да бидат технички или економски одделени од основниот договор, без поголеми проблеми за договорниот орган, односно Министерството за култура. Господјо Канчевска Милевска, што значи да се потрошат милионски суми народни пари без поголеми проблеми за договорниот орган? Дали на овој начин се испумпуваат милионски суми пари од граѓаните, кои што потоа се слеваат во џебовите на партиски функционери на ВМРО-ДПМНЕ? И дали заради ова се уште од јавноста се крие основниот договор за изведба на Стариот театар? Благодарам.